Мед за доручек за речиси 300 деца за градинките во Виница и виничките села веќе шест месеци обезбедува познатиот пчелар Илчо Костадиновски. Секој последен петок во месецот дечињата од детската градинка Гоце Делчев од Виница, вклучително и местните заедници Трсино, Истибања, Градец, Блатец, добиваат секој последен петок во месецот меден доручок. Да, не добиваат меден доручок само дечињата кои што се во јаслите, затоа што тие се уште мали и не знаеме дали се алергични на полен или на некои други работи. Идејата за големиот хуман гест има потекло и тоа од Словенија. Презентацијата на работењето на Пчеларскиот сојуз на Словенија, тамошниот претседател Боштјан Ноч ни презентира како, на кој начин го промовираат медот во Словенија и ни спомна една активност во која секој последен петок во месецот даваат мед во детските градинки, и тоа на територија на цела Словенија, да ги децата од мали нози научат да го користат медот. Освен хуманост, идејата на Костадиновски е следнава. Да се децата здраво хранат, затоа што пчелните производи се многу здрави и едноставно да имаат самите деца да се запознаат со пчелните производи, со медот и да почнат да го користат, да го бараат и на своите родители. Уште поважно е што тој редовно на децата им држи едукативни предавања за важноста и вредноста на медот. Во детската градинка, во основните училишта и одржуваме едукативни предавања, можеме да ги кажеме и како работилници, на кои им вршиме презентација и ги запознаеме самите деца со пчелното семејство, од што е составено, каков е животниот циклус на самата пчела, ги запознаваме како се произведува медот со PowerPoint презентација, со видеа, со слики и на крај дечињата добиваат мед за да го пробат и да се засладат. До кога Илчо има намера да ја продолжи оваа практика? До крајот на оваа 2025 година, но се надеваме дека тоа и ќе продолжи во соработка со градинката. Илчо Костадиновски е познат напреден пчелар од Виница кој произведува врвен мед, но е иноватор и единствен произведувач на медовина на Балканот. Пијалок кој бил омилен уште пред нашата ера.